Ако првите генерации на катедрата по македонски јазик при Државниот универзитет во Тетово броеа по 40 студенти, сега во клупите има едва и по 10. Професорката Марина Спасовска вели дека ако се земе предвид иселувањето и намалениот број средношколци, тогаш овие бројки не се толку изненадувачки, бидејќи вкупниот број на запишани студенти е намален на ниво на земјата. Но дополнителна причина за малиот интерес за оваа студиска програма е проблемот со вработувањето. Конкретно, ако зборуваме за студиската програма за македонски јазик и книжевност, односно за студиите по македонистика на ниво на држава, ќе кажеме дека можеби проблемот е првенствено во вработувањето, бидејќи нашите дипломирани студенти имаат можност да се вработуваат како наставници и професори во основните и во средните училишта, но факт е дека вработувања нема голем број, бидејќи се чека да се ослободи некој работно место откако некој професор или наставник ќе си замине во пензија. Меѓутоа, не знам колку се информирани сите идни студенти кои што се уште се колебаат каде да се запишат, дека со нашите студии, односно со стекнувањето на назив дипломиран професор по македонски јазик и книжевност, ќе може да се вработат покрај како наставници и професори и како лектори во разни институции. Меѓутоа, тоа е така бидејќи само дипломираните македонисти имаат право да го полагаат тој лекторски испит, кој што го организира Министерството за култура во соработка со Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков од Скопје, и ќе се здобија со лиценца за лектор и ќе можат да ја вршат таа лекторска дејност. Спасовска вели дека работите ќе станат подобри кога ќе профункционира новиот предлог закон за употреба на македонскиот јазик, кој што покрај другото предвидува и вработување лектори во сите институции. На седница на владата е усвоен новиот предлог закон за употребата на македонскиот јазик, кој што навистина нуди една добра стратегија, а тоа значи меѓу другото, има неколку точки, меѓу другото, задолжително стипендирање на студиите по македонистика, и тоа не само на првиот, туку на вториот и на третиот циклус. Исто така, предвидува задолжително ангажирање и вработување лектори во сите јавни институции, дури во нормално медиумите, така печатените, електронските, во приватните институции и така натаму. Исто така предвидува едно тело, односно инспекторат, кој што ќе врши инспекцијски надзор на терен, и обука на наставниците и професорите по македонски јазик, дополнителна обука, која што не треба да значи дека оние кои што нема доволно познавање дека ќе го изгубат работното место, но да се направи една таква пракса која што ќе придонесе во развојот на македонскиот јазик и во негово зачувување и правилна употреба. Спасовска порачува дека македонскиот јазик треба да го чуваме сите. Значи, прво треба да се почне да се изучува македонскиот јазик од најниското на сите нивоа. Значи, од основното, средното, високото образование, значи на највисоко рамниште и на највисоко ниво. Првенствено тоа. Сите ние треба да го негуваме и да го почитуваме мајчиниот јазик, почнувајќи од секој човек, а најмногу ние македонистите, бидејќи како што истакнал големиот Блаже Конески, јазикот е единствената наша татковина. Тој е насечето духовно богатство, нашиот идентитет, и значи сите ние треба да си го негуваме и да го чуваме. Македонскиот јазик е јазик со вековна традиција. Тој си има своја историја, има своја сегашност и ќе има своја иднина, и ние не треба да дозволиме какви било негирања од каков било тип кои што се случуваат во последно време. И би рекла, би дала еден апел и вие медиумите, и електронските и печатените да обрнат повеќе внимание на употребата на македонскиот јазик. Сите ние всушност да дадеме еден придонес, нека има и обуки за сите луѓе, меѓутоа не да се обвинат само македонистите во однос на тоа колку ние го чуваме македонскиот јазик, туку треба исто така и сите луѓе кои што се од јавниот, општествениот живот и сите професори, да речеме и од физичка култура, и по математика, и по физика, да го употребуваат стандардниот јазик за тој да почне да функционира онака како што треба, бидејќи сведоци сме сега на едно изобличување на јазикот, што од страна на младината, што од страна на медиумите, поготово од социјалните мрежи, имаме еден наплив на англицизми, на некои модерни термини, некако по дефолт, да речеме, ги прифаќаме сите тие наеднаш, без да размислиме дека можеме да направиме некој синоним, да го замениме тој странски термин. Интересот за студии на македонски јазик и македонска книжевност и јужнословенски книжевности не е на задоволително ниво ниту на Филолошкиот факултет на УКИМ. Лани во првиот уписен рок се запишале 16 студенти, а имало 190 слободни места.